Во последните денови на територијата на целата држава е зголемен бројот на нови случаи на COVID-19. Бројката всушност е загрижувачка и вознемирувачка. Среќа во оваа несреќа е тоа што градот Велес нема драстичен пораст на ново заболени пациенти. Во овој град бројките се контролирани, што представува смирувачки факт. Но од особена важност е дека коронавирусот не е ниту заминат, тој е тука и велешани како и сите останати треба да научат да живеат со него. Пред скоро една недела дојде до целосно прекинување на полицискиот час и отворањето на угостителските објекти. Многумина, особено младите лица на територијата на градот Велес, го сватија ова соопштение од надлежните институции како прекини на коронавирусот. Ова го констатиравме од истражувањето што го спроведовме. Во текот на изминатите денови, младите лица се групираат, при тоа не носејќи заштитна респираторна маска и не држат дистанца. Несоодветното однесување на младите лица го потврди и првиот човек на Обштина Велес А.Ц. Коцевски, при што истакна дека е крајно незадоволен од некоректното однесување и домашно невоспитување на дел од младите лица. Од друга страна, по возрастната категорија на граѓани, своите секојдневни обврски ги извршуваат согласно протоколите донесени од владата на Република Северна Македонија по препорака на Комисијата за заразни болести. Објективот на телевизија Здравкин можеше да забележи како граѓани во Велес смирено и пристојно носејќи заштитна маска и одржувајќи дистанца, чекаат ред да влезат во маркет. По возрастната група на граѓани, исто така културно и на пристојно растојание едни од други, се го чекаат ретот да ги завршат своите обврски во банка. Ситуацијата на градскиот пазар исто така е смирувачка, како купувачите, така и продавачите ги почитуваат протоколите за работа кои што се донесени за функционирање на градскиот пазар. Што се однесува до угостителските објекти, Државниот пазарен инспекторат врши засилени контроли од едукативен и информативен карактер на истите на територија на целата држава. Кафулињата во Велес го почитуваат протоколот за функционирање на угостителските објекти во време на корона криза, составање дезинфекциони средства на масите, редовно одржување на хигиена, при што персоналот е исто така заштитен со маски. Но за да има успешна слика, мора да има соработка од двете страни. Разочарувачки факт е дека граѓани на Велес не го почитуваат делот каде што се опфатени мерките, кои што кажуваат дека на една маса со 4 столици може да седат двајца или четворица кои што се фамилиарно поврзани. Токму во овој дел, граѓаните на Велес потврлуваат. Тие покажуваат недисциплинираност, но вработените не можат да превземат ништо од причина што имаат право да побараат лична карта, само да проверат дали личноста е малолетна или полнолетна. Конечно, во наредниот период ќе дознаеме дали бројот на ново ковид диагностицирани пациенти ќе биде едноцифрен, како што најави градоначалникот Коцевски во претходните наврати на својата пресконференција, со што бројот би станал едноцифрен. Моменталните бројки не се во согласност со неговата изјава, но состојбата не е исклучена од промени со оглед на тоа што има уште неколку дена до крајот на оваа недела.